Соодветно време да раскажеме сосема нова приказна. Вике споменав и знам дека ќе предизвикаме внимание, особено за оние кои што сега се, да речеме, со тазе нови членови во семејството или пак во блажена состојба за мајките, конкретно говорам. Мислам дека ќе биде доволен предизвик за да си ја направите својата фотосесија, да се овековечите, може би, во овој момент во кој што сега може, моментално сте. Катерина Златова, пријателка и дефинитивно една од оние прекрасниците кои што ги гледавме едно време на ТВ екраните, недостасваш, мора да признам, меѓутоа ајде, сега од друга перспектива, да. Веројатно мајчинството смени многу работи кај тебе и низ поинаква призма ги доживуваш сега животните искуства. Не сме се виделе баги години, меѓутоа драго ми е што твојот ентузијазам, насмевка, енергија, заедно со твојот сопруг Александр, ќе го поздравиме зад камерите, решивте сепак, бидејќи го искусивте тоа мајчинство и родителство, да кажам, заедно со сопругот, па решивте токму таа некако приказна и тој ентузијазам да го преточите во овој пат студио за детска фотографија. Ние многу често утринска тема сме ги раскажувале, да речеме, приказните на добрите фотографи или пак сме представувале, да речеме, творештво на фотографии кои што биле, не знам, со изложби така натаму. Меѓутоа ова Македонија недостасуваше, мора да признам. Fairy Tale, новото нешто на македонскиот пазар и веќе 2 години успешна приказна. 2 години успешна приказна. Најпрво благодарам за поканата, што не удостои со да гостуваме во твојата емисија, една од најгледаните емисии, најспонтаните, најдинамични, најубави. Приказната за Fairy Tale почна пред 3 години веќе. Од која се роди нашата киркичка Јоана. И си рековте, така, се фотографираме Александр, да направиме така, фотосензија. Така, јас како дипломиран професор се уште, нели, што не запловил во тие води, пробав да работам неколку работи, освен новинарството, која што, нели, ми е по, онака, по кеф, да речам, ни срцето баш. Што да правам? Значи, сопругот е фотограф, веќе 20 години фотографира. Професионален фотограф. Да. И киркичката од која се роди, што да правам, мајка сум, да, дете, нови предизвици пред мене, но сепак нешто ми недостасува за да ми ја исполни душичката уште повеќе, на професионален план. На сопругот цело време. Дај апаратот да ја сликаме, чеки вака, види вака може да ја сликаме, можам јас ова, можам јас она. Маш како маш, мислам, креативноста на жената е една, на мажот. Абсолютно, меѓутоа, кога ќе се спојат синергиите, по една поексплозија. И ајде, пробувам, вака, така да ја сликам. Еве ги првите фотографии, сега мора да ги искоментираме. Да. Навистина, веќе мора да признаеме ката дека трента ни светот да се обековечат, бидејќи ќе се сложиш со мене, многу често веќе тие социјални медиуми не трнаа од, речеме, она ретро фотографирање, фотоалбуми. Ова е веќе еден друг момент кој што треба да ни допринесе малку повеќе да си имаме едно богатство. Така. Значи, јас кога почнував со подготовките за да отвориме едно фотостудио за дечиња, прво намерата ми беше оние сеќавања што ги имам уште како малечка, кога мајка ми и татко ми заедно со сестра ми ќе не земат за раче, ме носеа во првото студио да се сликаме. И од таму имаме фотографии. За разлика од сега кога владее дигиталниот свет, дигиталните фотографии ги гледаме нели на компјутер, ги гледаме на Инстаграм, Фейсбук, а никако да ги имаме онака опипливи при рака. Нели ќе ти доде пријател, да речеме, некој роднина, па после 5 години сакаш да се потсетиш на некој момент. Дефинитивно, да. Значи, до сега во нашето студио поминале многу дечиња, околу 200-300 дечиња, може би за овие 2 години баш. Еве го и моето синче, после киркичката, да. Новиот член на семејството, најтазе. Да, еве и киркичката, за последниот роден ден, да. Сакаше да биде Рапанзел. Да, она веќе е модел. Така е. Да. Леле, на вистина, прекрасни фотографи. Ова е принцесата Сирена, Ариел. Во една мини верзија. Ова е едно девојченце од моја пријателка, која што до сега не знам колку фотосесии имаме направено. Веќе дечињата ме спознаваат, ме знаат. Значи, на мојата насмевка они одговараат со насмевка. Значи, тие чувства, таа исполнетост кога ги фотографирам сите овие дечиња, не можам да ја опишам со ништо друго. Значи, разговаравме дека оваа моја професија не би ја дала за ништо веќе на светот. Веќе сега не. Освен за трето дете. За трето дете? Не се знае, полека. Има време. Знаеш што е интересното? Секоја фотографија и секој, да речеме, модел на овие прекрасни кровнички, јас ги велам секогаш, допринесуваат различна експресија, меѓутоа најше што е интересното, што на времето, ако се сеќаваш, барем нашите ретро фотографии, секогаш сме тажни на сликите или плачеме, меѓутоа што не е во случајот во 21 век, веројатно многу е важна и атмосферата да создаеш. Ти велиш дека ги предизвикуваш на насмевка, ти во зраќеат на твојата. Да. Значи,
постојат секаков тип на дечиња. Значи, посебно ќе овие мали бебуши, нели, еве како мајка знае, еве сум и јас. А во реакција, така, акција, реакција. Така, акција, реакција. Еве го штеднаш синчето кога не сум во студио, по дома сум, па можам да си дозволам и тогаш да ги сликам дим досадувам веќе на моите деца по дома. Више ни на одмор, Марко, мислам така, дека нема да ме носат. Чека мама ќе слика? Да, затоа што нонстоп сум со апаратот во рака, значи дали зимски, дали е летен одмор, керкичката баш ја изминатото лето одиме на летен одмор. Вика, мама, сакаш ли да бидеш сирена? Сакам. Сакам. Навигна тебе. Баш дента, онака, врнеше малку дош, па после сонце. И викам, ајде идеме да се сликаме и ја облекувам. Значи, проаѓаат туристи, нели, не гледаат нас и на жена пака сам. Викам, шо ако не ја видено покрај плажа. Направено фотостудио, фотостудио да, на моменти... Да, директно од море, така, директно одлично. Од море сирената пристигнува. Исполнета сум, Марко. Значи тоа мислам дека една од ретките професии што мислам една од ретките работи барем во нашава država да работам нешто што ме прави среќна. Нешто што ме исполнува. Дух и на сопругот Александар. Да, дефинитивно. Да. Што е, да речеме, различното во Fairy Tale кое што ќе го добија, да речеме, за гледачите кои што сакаат сега да си набавате можеби фотосесија за своите наблески. Што се издвојува освен добрата хемија? Мислам дека тоа е клучно. Добрата хемија, значи техничкиот аспект од професионалноста на фотографиите, значи го добиваат во секој случај. Јас секогаш се трудам, значи и спрема дечињата и спрема родителите, мислам оние кои што ме ангажираат, секогаш да бидам професионална, а тука мислам дека се издвојува мојот карактер. Затоа што прво сум мајка, знам оттаму е љубовта, така. Знам како со тие дечиња, значи знам дека нивната насмевка е насмевка за сите. Се нормално, има и деца кои што нели се доаѓаат по темпераменти, значи кршат ни студио. Карактери, значи, се во прашање. Да, карактери се во прашање, но сепак знам да ги ускротам на некој начин и да дојдеме до саканиот резултат. Кое е, да речеме, најтешко, ако може се каже, во целата фотосесија? Забележав навистина различен тип на сценографија. Да речеме, во корелација со родителите, закажува, да речеме, термин во фотостудио Fairy Tale и ги бара, да речеме, најчесто ли ти им даваш предлог што соодвества за карактерот на бебето и така натаму? Вака, значи имаме еден посебен дел каде што ги изготвуваме специјално сценографиите, позадините во делот на Smash Cake. Сега стана и доста тренд и тоа, нели, прв, втор, трет роден ден се шљакаме со торта, да, и цело студио е со торта и јас сум со торта. Па нема ништо пубаво. Нема ништо пубаво и посладко дефинитивно. Ги изработуваме во соработка, да речам, во корелација со родителите, посебно со мајката, пошто мајките нели се оние кои што знаат што сакаат да видат, пошто јас секогаш викам, ако јас не сум остварила да се фотографирам на тоа време така, сега мојата ќерка ќе го остварам тоа. Дефинитивно. И јас си направив смашки по повод мојот 30-ти роден ден. А си увек овечи? Да, дефинитивно. На сопругот викам, случај ваму, викам, морам да... Доста беше на други, сека сакам и јас малку. Малце и јас. Малце за реклама, малце за своја душа, ама сепак си го направив. Во однос на позадините и сценографиите, освен за смашки што ги правиме, по договор. Значи јас, да речам, еве сега доаѓа Великден, веќе се спремаме за Великден. Валентајн помина, веќе ги спремам неколку позадини. И така, да речам, месечно, зависи и кој празник доаѓа. И по духот на карактерот на празникот, така, да речем сега 8 март или така натаму, доку сакаат дамите. Да. Значи, секогаш сакам да бидам во тренд, нели, со тоа што во светот се случува, значи ги следам доста, нели, во светот се што се случува со сите тие бебешки фотосесии и детски фотосесии. А се популарни, мора да признаваме. Премногу се популарни, Марко, да ти кажам. Значи, дури не знам следно што веќе ќе се измисли. Мислам, измислено е се, али што се друго ќе се направи со бебињата, посебно оние што се до 14 дена кога нели најмногу спијат, па можеш секако да ги фотографираш, секако да ги застанеш. Ке се сложиш со мене, можеби се уште не сум татко, меѓутоа она експресијата која ќе погледна на тие бебиња кои што се најтазе на овој свет. Да. Гримасите се навистина фасцинантни. Да. Не знаат, а многу покажуваат. Да. Дури секогаш со родителите го коментира моментот кога ќе го земам апаратот и застанувам над детето и оно дали месец, два, три, вака, со очињата ме гледа цело време, викам, ајде сега кажи ми дека не знае.
дека не знаеш што правиме. Се одлучуваат, сакаш да ми кажеш дека и на во првите денови од како ќе го донесат на светот да направат фотосесија? Марко, вака, значи бидејќи нели кај нас има да речеме некој стари стереотипи, не смееме да го излегуваме. До 40 дена. Никого не критикуваме, меѓутоа сепак тоа е индивидуално. Меѓутоа нели 40 дена треба да помине така натаму, а еве, некој па се осудува да го просторат во почетокот. Значи има мајки што нели прво нели пораѓе може да биде комплицирано така е така. Сепак, значи ги немамо ние се уште до толку да речам до првите 14 дена, 20 дена за да ги фотографирам. Најмалиот член што сум го фотографирала е синчето мое, кое што вториот ден станав, го земав апаратот, отидов во студио и го фотографирав. Тека мамичка се. Не да, да, Девин. Значи има, не дека ги нема, ама пак како што кажа, владеат тие стереотипи дека до 40 дена не се излегува, па сега е ладно. Како ќе го фотографираме, а сепак нели ги сака сите тие фотографии. А може да се направат на вистина фацинанти. Да, да, дефинитивно, ама сега тоа е индивидуално. Кој како сака, кој како ужива, да речам. Достапни сте во секое време, како и да. Во секое време, да, може да не следат и на нашиот Инстаграм профил. Значи, локацијски, каде се ногете? Локацијски, студиото е значи, во стан, на партизански одреди сме. Да, студиото е пространо, убаво, топло, шарено. И сега зависи. Генералите телефонските брови секако може да ги донати на твојата фан Facebook страна. Така, така се. Fairy Tale, меѓу другото ќе можете да сте фотографи, така на Facebook страната, исто и на Instagram не има. И мојот приватен профил Kate Fairy Tale на Instagram. Можете на Instagram. Да, да, бидејќи погледнав навистина како што кажавме за сценографиите, која досега барем измејате две години била најзактивна да речеме фотосесија која што барала многу, а навистина искочил на крајот и резултатот одличен. Захтевни. Захтевни се сите фотосесии. А не наликуваат една на друга, што е многу интересна. Да. Значи, захтевни се сите фотосесии, како што кажав, но сепак има од карактер до карактер. Значи, некои доаѓаат бепчиња помали, нели? Веќе се сочуваат со грчеви, затоа гледам јас да бидат во утринските часови, барем помалите бепчиња да бидат во утринските часови фотографирани, каде што нема да користам дополнително светло, туку го користам на дневно светло за да не дополнително ги вознемирувам бепчињава. Но сепак, како што кажав, секое дете си е своја приказна за себе, значи има некои дури од врата која ќе влезат вриштат, значи подготвена сум не за да се смејам, да, подготвен. Не да се смејам, не стој на раце да правам буквално, значи се. Но на крај пак ќе најдеме заеднички јазик, ќе најдеме момент кога детето ќе се смири. И ќе направим многу фотографии, дури кога јас после ги гледам, нели, кога нели ако има потреба од обработка на компјутер, морам да ги доработам, ги гледам и не ми се верува дека гледајќи ја сликата кога бебе во влегува во студио и јас викам како испадна овие фотографии. Се поврзале со тебе Кати, со сопруга дефинитивно. Има има и зошто приказната е успешна. Оно што забележав е дека освен оние детски фотографии, уште имаат чисто за оние кои што не гледаат во овој момент и сакаат да закажат семени фотографии, тука се најактуелните во последниот период. Знаеме дека Холивуд и ние го пратиме. Еве сега знам дека последниот период речеме, не знам, Кристина Гилера, Бритни Спирс и така натаму, најчесто сакаат и своите блажена Бионсе беше најмоментална актелата, да, близнати чекаме од Бионсе. Нели сакаа да си го вековечат моментот додека нели се во процесот на жената состојба додека ги носат своите деца. Кај нас има ли да речеме фидбек од тој поглед? Сакаат ли бремени жени да ги да ги изнесат своите тела или торза пред фотообјектив? Има, со тоа што пак ќе кажам, значи дали македонскиот менталитет некојаш не ни дозволува да размислуваме до толку како нели ете во стилот на Бионсе да делуваме. Мислам, јас секогаш сум отворена за соработки и ги почитувам мислењата нели на моите клиенти. Мајки има доста кои што сакаат, прашуваат како да биде, што да биде, смислуваме заедно сценографии и позадини, но кога ќе дојде моментот дека треба да се сликаме нели со откриен стомак, така. Значи они се фотографираат, но од друга страна вика немој да ме ставате во преден план толку. Не, немој да ме ставате по социјалните мрежи пошто не да сакам, не се шири, да. Односно да него има незиниот да, клики да. Јас сметам дека тоа е премногу како да кажам, значи еве јас, јас кога бев бремена со не мислам да, за овој 21 да, век. Јас кога се сликав со второто мое стомаче со кога синчето, со кога бев бремена со синчето, значи буквално
само стомакот. Само стомакот сакав да се... Би, да речеме, да се... профилот на глава. И профилот, ага. И профилот, но кога прашав, нели, за мислења по пријателки, по другарки... Кои беа ставовите, да речеме? Ставовите беа, ама, некако... Абе, некако, знаеш, многу голотија има, викам, што има голотија? Во мајчинството нема голотија. Така, мислам, за мене, мислам, сега и моје мислење, не дека го наметнувам на другите истото да го прават, мислам дека од мајчинството нема поубаво. Нема. А кога ќе го овековечиш сето тоа, доаѓа до еден, не знам, прекрасен резултат со тоа што, нели, тоа е едно чувство, една убавина која посебна што... Посебна емоција, така. После нема да можеш да ја вратиш. Така е. Да. Така, апсолутно се сложува. Фотографијата е едно, а само памтењето, сеќавањето се веќе друго. Да. Ако ја немаш фотографијата... Мигу да ќе се сложиш со мене, навистина едни од најбавите фотографии се токму дамите кога се во блажена состојба. Дефинитивно. Некако блескање чувствуваме кога ги имаме на... Таа убавина на лицето ја нема. Ете, Елена вели дека е така. Таа убавина ја нема на лицето кога мајката не е во блажена состојба. Ете така, вела дека таа хормонална промена и тој инстинкт на мајчинството тогаш се раѓа, експресијата и блесокот на очите многу поинаков отколку претходно. Беше интересно да се раскаже, ќе потсетиме уште еднаш Fairy Tale, веќе имате достапна по социјалните медиуми. Катерина Златева е тука секако со сопругот Александар. Време навистина своите деца да ги овековечите со една своја приказна, меѓу другото, за да има момент на кој ќе се сеќаваат. На кој ќе се сеќаваат баш. Беше прилика и чест, навистина се гледаме за следна повторна новитет кој што ќе биде впрочем од нашето фото студио. Така. Време е да уживаме со уште еден наш ретро хит, When Before You Go Go.